Во Националната установа Центар за култура Бели Мугри во Кочани е отворена третата меѓународна балканска изложба под наслов Мост. Представени се четворица автори од Турција и Македонија, и тоа ликовните уметници Захид Бојукишлиен и Зулах Ардо од Турција и Фехим Хустович и Валентина Карамфилова Стевановска од Македонија. Значи имаме тука оваа изложба како дел од меѓународната балканска изложба, представи масло на платно, повеќе од дел и дел од скулптурите на Валентина Стефановска. Изложбата на автори од двете пријателски држави со симболичен наслов Мост по трет пат се организира во изложбените галерии на културно-информативниот центар и во повеќе центри за култура низ Македонија во режија на Бошњачката културна заедница. Таа представува компаративен приказ на уметничките импулси во Турција и Македонија. Е меѓународна балканска изложба, која што уметниците се представуваат со своите дела. Во едно денес ќе биде отворена, а ќе трае до 21 декември. Еве јавно ја користам оваа прилика да ги поканам сите кочанчани, реципиенти и љубители на ликовната уметност, да дојдат во Центарот за култура во овој период, да ја погледат изложбата, бидејќи на вистина станува збор за еминентни ликовни уметници. Изложбата Мост на ликовните уметници од Турција и Македонија во изложбениот салон на Центарот за култура во Кочани ќе биде отворена во наредниве 15 дена.